Во рамките на проектот Поддршка за вработување на млади, кој е трет грант финансиран од Европската Унија, за чија имплементација е задолжена Агенцијата за вработување на Република Македонија, од почетокот на февруари се распишани двата огласи за млади лица до 29 годишна возраст со завршено средно и високо образование, кои ќе можат да аплицираат во наредните 4 месеци, односно до крајот на годината. Всушност се работи за две мерки, од кои првата е практикантство, а втората обука за побарувани занимања на пазарот на трудот. За детали на двете мерки разговаравме со Иван Стефанов, соработник на Европската Унија за ИПА проекти и регионален соработник. Првата мерка, практикантство, е наменета за млади невработени лица, активни баратели во Агенцијата за вработување до 29 години, со завршено средно и високо образование, со цел да стекнат прво работно искуство на струката, односно согласно нивното завршено образование, и на тој начин да подобро да се доближат до работодавачите. Праксата е замислена да трае 3 месеци и за време на праксата невработените лица ќе примаат месечен надомест од 6261 денар во бруто износ, вклучувајќи овде и платен персонален данок на доход и осигурување во случај на повреда при работа. Инаку, услов за учество во оваа мерка е работодавачите да се од приватен сектор и исто така право на учество имаат и невладините организации. Услов за работодавачите е да имаат најмалку две вработени лица во својата фирма и да ги имаат подмирено даночните обврски кон државата и давачките кон своите вработени, додека услов за невладините организации е да имаат барем едно вработено лице. За ефектите од двата претходни директни гранта финансирани од Европската Унија, раководителот на Агенцијата за вработување Ѕвонимир Паунов вели: Бројот на невработени млади лица значително е намален во општина Кочани, пред се благодарејќи на проектот за ослободување од придонеси за млади лица до 29 години по Законот за ослободување од придонеси од 2014 година, така што во општина Кочани има по овој проект вработено 1016 лица, така да денес на млади невработени лица до 29 години е значително намален, односно млади лица до 29 години со завршено средно и високо образование на ниво на општина Кочани е 367, а со завршено високо образование од тие се 114. Огласот практикантство ќе биде отворен додека да се постигне бројката од 1000 склучени договори и ќе трае во текот на целата година, а обуката за мерката за подобрувани занимања на пазарот на трудот ќе трае 4 месеци и со неа е предвидено да се опфатат 220 млади невработени лица со средно и високо образование.